Почитувани матуранти, почитуван градоначалник, почитувани родители, почитувани сограѓани. Добра вечер. Вечерва, новојно позначајан и посебен ден, сме собрани тука со цел да ја поздравиме генерацијата 2020-2024. Драги матуранти, за вас почнува нова фаза од животот и влез во нова етапа на живењето. Се што е убаво кратко трае. Па еве, дојде денот кога треба да се разделите од средношколските клупи и да тргнете по нов пат. Ви посакуваме многу среќа и успех на патот по кој ќе тргнете. Ја повикувам директорката, госпоѓа Диана Цонева, да ве поздрави. Почитувани сограѓани, почитуван градоначалник, почитувани родители, драги матуранти, добра вечер. И овој мај завршува 4-годишното учење со уште една генерација од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо. Завршува учебната година за генерацијата 2020-2024. Матурата е еден од најемотивните и најзначајните настани во животот на секој млад човек. Тоа е време кога завршувате една значајна етапа во вашето образование и живот и кога започнувате патувањето по нивната. Се чини како вчера да бевте возбудени средношколци кои за прв пат седнавте во училишните клупи, а денес сте зрели млади луѓе, подготвени да го прифатите светот од надвор од училишните порти. Испраќањето на матурантите не е само процес на збогување со училиштето, туку и со наставниците и со учениците со кои сте поминале толку многу време. Секој од вас ќе помине дел од тие спомени во својот иден живот, било тоа да се смешни анекдоти од одморите, тешки моменти за време на испрашувањата или драгоцените пријателства што се формирале во училишните клупи. Оваа промена исто така представува голем предизвик. Пред вас се отвараат нови можности, факултети, работни места, патувања. Секој од вас ќе треба да избере свој пат и да се соочи со новите предизвици што ги носи во взрасниот живот. Иако ова може да биде застрашувачко, иста така е и возбудливо. Секој од вас има шанса да го следи својот сон и да остава трага во светот. Денот на матурата не е само крај, туку и нов почеток. Тој означува премен од младоста кон зрелоста и ја символизира вашата подготвеност да ја преземете одговорноста за собствениот живот. Со секоја одлука што ја правите, со секоја грешка на која се учите, вие се развивате како личности. Матурата е прослава на младоста, пријателството, упорноста и успесите што сте ги постигнале. Додека ја чекат и днината со отворени раце, нека ве подсеќа овој ден, дека секој од вас е ковач на собствената судбина и дека само вие одлучувате каков пат ќе одберете. Додека стоите на крстосницата кон еднината, со насмевка на лицето и надеж во срцето, свртете се назад со гордост на се што сте постигнале и со исчекување да ги дочекате новите авантури што ве чекаат. Може би ќе тргнете по различни патеки, може би ќе живеете во различни градови или држави, но спомените од училишните клупи секогаш ќе останат со вас. Тие се вашите заеднички доживувања кои ве формираат во тоа што сте денес. Оваа збогување не е конечно. Тоа е ветување дека ќе останете во контакт, ќе се гледате на средби и ќе продолжите да делите животни искуства едни со други. Секоја лекција која се ја научиле, секој број на кој сте работеле, секоја презентација што сте одржале, не само што ве подготвува за академските, туку и за животните предизвици. Вие сте подготвени не само да ги сносите тешкотиите, туку и да ги прославувате успесите, знаеки дека вашето образование е темел кој ќе ве води низ животот.
но ово е значаен ден за вас. Дозволете ми да ве подсетам дека додека вашите глави може да бидат исполнети со знаење, вашите срца треба секогаш да останат отворени за нови пријателства, искуства и љубов. Како генерација која стоите на прагот на новиот свет, гордо чекорете напред. Да ви биде секој чекор исполнет со радост, секоја одлука со мудрост и секој ден со благодарност. Напред кон нови почетоци, со верба во себе и во иднината која ве чека. Со среќа, драги мои матуранти! Го повикувам градоначалникот, господин Горан Трајковски, да ги поздрави матурантите. Почитувани матуранти, почитувани професори, борни родители, почитувани сограѓани. Вечерва Делчево е обоено во знакот на младоста, елеганцијата, достоинството. И јас сум посебно горд што имам уште една генерација млади луѓе. Идни лекари, инженери, професори, правници, политичари, достоинствени работници, креатори на едината на нашиот град. Сите заедно со вас и вашите професори, вечер вам го славиме вашиот успех и верувате дека сме горди на вас. Успеавте да го освоите првото клучно скалило во вашето образование и во вашиот живот. Почитувани матуранти, ви ја честитам матурата и ви посакувам да ги остварите вашите соништа и амбиции и гордо да чекорите во животот. Матурата е почеток на нов период од вашиот живот, во кој ќе чекорите како млади и одговорни поединци. Чекорите во животот, не заборавајте дека едината им припаѓа на оние, кои веруваат во убавината на своите соништа. А убавината на образованието е во тоа што никој не може да го украде она што сте го научили. Образованието е клучот за отварање на светот, пасош за вашата лична слобода. Досега се подготвувате за вашата иднина и ценам дека знаењето кое го стекнавте во средношколскиот центар ќе ви биде добра основа за иднината. А незаборавните ученички денови и пријателства ќе ви држат цврсто во животот и нека ви останат како амане за едно другарство кое што ќе ви следи цел живот. Продолжете со своите амбиции и соништа. Бидете упорни и одговорни поединци и гордо чекорете во животот. Сакам да ви испратам една порака, дека овој наш град ги остава отворени вратите за ваш по вашето студирање, патување или прошетките низ европските држави. Запамтете дека ние сакаме да ви гледаме дома, овде да ја градите вашата иднина, овде да формирате семејство. Ова го зборувам и како родител, и како градоначалник, но верувам дека тоа е желба и на вашите родители и се надевам тоа е и ваша желба да го најдете вашето место под сонцето овде во Делчево. Драги матуранти, на сите вас ви го честитам матурирањето, ви посакувам да имате убава и да заборавна матурска вечер. А по традиција, вечер вам ми представува чест да ги доделиме наградите за најдобрите 10 матуранти од Делчевскиот средношколски центар, кои оваа година ја добиваат наградата од Општина Делчево, патување низ Европа. Знам дека има многу одлични ученици, кои максимално се вложиле во постигнување на успесите и на сите нив им го честитам успех. Но од нив сепак мора да ги избереме најдобрите. А јас сум уверен дека комисијата формирана од вашите професори правично што ја завршила работата. Традиционално, нашите најдобри 10 матуранти имаат незаборавно патување низ Европа, а доделувањето на оваа награда е со цел да се потикнат учениците да постигнуваат одлични резултати во текот на нивното школување, но и наша благодарност како општина за вашите успеси во образованието. Нека ви е честита матурата. Сте здрави и живи. И оваа година Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо Делчево ги прогласи 10 најдобри матуранти и првенцот на генерацијата 2020-2024. Според правилникот за начинот, условите, критериумите и постапката за доделување награди за најдобрите 10 матуранти, Општина Делчево доделува наградно патување.
За првенец на генерацијата 2020-2024 е прогласена ученичката Магдалена Георгиевска од 4-2 клас, која е прво рангирана на листата со 228 бода. Ја повикувам ученичката да ја прими наградата. Второ рангиран е ученикот Дамјан Маневски од 4-2 клас. Трето рангирана е ученичката Симона Ѓорчиска од 4-1 клас. Четврто рангирана е ученичка Даина Мишева од 4-2 клас. Пето рангирана е ученичката Ива Ивановска од 4-2 клас. Шесто рангирана е ученичката Теодора Тодоровска од 4-2 клас. Седмо рангиран е ученикот Филип Петровски од 4-1 клас. Осмо рангирана е ученичката Дарија Спасовска од 4-2 клас.
е ученичката Милена Ордева од 4-ти Б клас. Десето рангиран е ученикот Горјан Малишевски од 4-ти Б клас.